Утре во спортската сала на Основното училиште Малина Попиванова ќе се одржи хуманитарен турнир во пинг-понг, на кој може да се пријават и да учествуваат сите љубители на пинг-понгот. Овој хуманитарен настан го организира Ротари клубот Кочани Виница со цел да се помогне на малата Хана од Виница, која боледува од леукемија и се потребни средства за лекување. Ротари клубот Кочани Виница го организира овој хуманитарен пинг-понг турнир во училиштето Малина Попиванова. Ќе биде тоа во среда во 19 часот и е отворен тип и секој учесник треба да донира по 500 денара за своето учество и сите собрани средства ќе одат за малата Хана, која е болна од леукемија и е од Виница, со надеж дека ќе ѝ помогнеме да ја преброди таа болест и да пак застане на нози. Освен да се донира како учесник и како котизација, тоа може да се стори и на сметката која можете да видите на Facebook страната на Ротари или на лице место каде што ќе биде одржан турнирот. Значи, како што кажав, котизацијата е 500 денари, но може да дојдете и како гледачи, која е бесплатно, за да го поддржите овој настан. Покрај турнирот, сите хумани граѓани кои сакаат да донираат за малата Хана, тоа може да го сторат на трансакциска сметка. Секој дониран денар значи живот за Хана.